Вчера лидерот на ВМРО ДПМНЕ не ги забетонира позициите, парламентарни избори не имаат име. Што е следно од вас, ке ги враќате или мандатите? Че нема ништо ново. Нашиот став, кој што одамна е познат и го повторуваме, останува со оглед на тоа дека нема ништо ново и од страна на ВМРО ДПМНЕ, од страна на премиерот. СДСМ, Сојузна единината, останува на тоа да не учествува на локалните избори и ние ќе вратиме мандатите. Кога? Не учествува да се случи во нормалниот термин, а мандатите ќе ги вратиме, ќе бидете известни за тоа, ќе ни дозволите за тоа да почекате, но тоа ќе го направиме со оглед на тоа дека нема никаков помак во позициите на владеачките структури. Како што вели некој, секој со својата одговорност. Вчера вашите сопартици изјавија дека се оставките веќе подпишани од сите пратеници, дека се депонирани. Каде се депонирани оставките? Тие се подпишани, депонирани се во партија и ќе се ефектуираат кога ние ќе одлучиме. Но тоа ќе се случи. А со оглед на тоа дека предвремени парламентарни избори нема да има, дали ќе се појавите на локалните избори, па макар и предвремените да бидат да се одржат и по локалните? Јас ви реков, бидејќи нема договор, нема ништо ново од другата страна, ние нема се појавиме на локалните избори. Е, вчера никој случај. Тоа рече дека поголем грк од Самара се е Црвенковски. Како коментирате? Јас не знам како може се коментира тоа. Тоа во научната мисла се вика синдром на поделена личност. Парадоксална е таа изјава, бидејќи до вчера ние бевме предавниците, а сега кога Груевски сакал да го реши спорот со името, ние сме го обструирали да го реши спорот со името. Не може да коментирам, мислам, треба да се одлучи премиерот што е неговиот став, па потоа да дадеме подетален коментар. Во секој случај, таквите изјави за дневно политичко потреба нема да го решат проблемот во Македонија, а тоа е длабока политичка криза во која што ја втурна оваа власт после 24 декември. Вчера премиерот Груевски понуди пакет мерки за излез, односно надминување на оваа политичка криза. Каков е вашиот став и вашиот коментар? Тие пакет мерки какви да изгледаат не значат ништо ако нема договор за предвремени парламентарни избори. Бидејќи според изјавите вчера и завчера негови нема договор за предвремени парламентарни избори, ние нема да учествуваме на локалните избори и вратиме мандатите во собранието. Кога бевме и деловник без опозиција и без кворум во мандатно-имунитетната комисија? Ништо ново. Нека како повторно се вратам на тоа секој со својата одговорност, очигледно имаат намера да ја втурнат Македонија во комплетно тоталитарно сценарио. Еврокомесарот Филе побара денеска да се нели кризата да се помине. Дали последиците ќе ги внесе СДС ако извештајот е негативен? И како помина вчерашната светла со Санино? Прво, околу коментарите на комесарот Филијас не сум ги видел, но прашањето беше дали СДСМ ќе биде виновен за евентуален негативен извештај. Тоа е колку и да сака да се обидува да спинува медиумската машинерија на власта на ВМРО ДПМНЕ, тоа е невозможно. Бидејќи после настаните на 24 декември, Македонија е втурната во еклатантна недемократија и сите последици ќе ги има власт и владачкото мнозинство. Околу посетата на Санино, јас само можам да потврдам дека имаше посета, имаше средба. Ќе ми дозволите да не ви кажам околу деталите и сето оно што ви интересира да се обратите во Седиштето на Европската комисија во Скопје, бидејќи таа организатор на посетата.